Според податоците со кои што располага Управата за хидрометеоролошки работи, најмногу воден талок наврна во времето на нестабилноста. Секако наврна на мерната станица, дождомерната станица на Зајчеврид, 24 литри на метар квадратен, 17 литри наврна во Тетово, 16 во Скопје Петровец, 15 во Охрид, 14 во Прилеп и Демир Капија, 13 литри во Попова Шапка, 10 во Претор, 8 во Крушево и под 5 литри на повеќе места Крива Паланка, Кавадарци, во Битола, Штип и Велес. Оваа нестабилност, како што напоменавме денес во текот на денот, од запад се преместуваше кон централните делови, во овие вечерни часови се зафатени источните делови од земјава, наместа имаме и се уште поинтензивни процеси и ќе ги имаме во текот на ноќниве часови и не е исклучена можноста повторно од запад, вклучувајќи Скопската котлина, повторно во текот на ноќниве часови да не зафати повторно некоја нестабилност, но не така поројно, значи како што напоменавме, не како во соседните земји.